Агенција за филм Берлинале 2024 првпат со промотивен штанд на Европскиот филмски маркет. Од Берлин се воат Вероника Бучковска и Габриела Стојмировска од Агенцијата за филм. Да ги чуем. Добро утро на сите. Пред се благодариме на поканата и ги поздравуваме сите гледачи на утринската програма на Македонската радиотелевизија. Поздрав од Берлин. Ви рекла дека ова е од огромно значење како за нашата земја, така и за македонската кинематографија. Европскиот филмски маркет екзистира веќе 3 децении, а ние во последните 15 години се обидувавме да обезбедиме свој промотивно катче во рамки на истиот. Маркетот се одржува во период од 15 до 21 февруари во рамки на меѓународниот филмски фестивал во Берлин и представува збирно место на над 11.000 професионалци од филмската дејност и своевиден барометар за она што ќе се случува во текот на годината на полето на филмот. Традиционално маркетот се одржува на 2 локации, оригинално во музеот Мартин Гропиус, а потоа се проширува и во хотелот Мериот. Македонскиот штанд се наоѓа на првиот кат од музеот Мартин Гропиус. Бауна е идеална и фреквентна локација. До сега успеавме да оствариме бројни состаноци, средби со фестивалски селектори, потенцијални копродуценти, скаути на локации, заинтересирани да снимаат во нашата земја, а воедно штандот представува избирно место за македонските продуценти кои се во моментот присутни во Берлин. Како што веќе нагласи колешката, овогодинешното присуство на Агенцијата за филм не помина незабележано. Приемот би можела да кажам дека е навистина одличен. Имавме една успешна серија на работни средби и потенцијални соработки кои што се на повидок. И уште еднаш би сакала да нагласам дека присуството на нашата кинематографија на Европскиот филмски маркет, еден од најголемите случувања во филмската индустрија, е од големо значење бидејќи потврдува дека се вложува во авторите и во филмската индустрија и се олеснува соработката и промоцијата на филмските професионалци на глобалната филмска сцена. Нашата земја е представена со обемен промотивен материјал кој што се состои од каталог на најновото од македонската филмска продукција, односно проектите кои што се поддржани од страна на Агенцијата за филм. Истиот е достапен во печатено издание, како и во дигитална верзија, до која што може да се пристапи преку скенирање на QR код. Меѓу другото, состапени сме и со брошура факти и бројки, која што представува еден вид на статистичка сублимација на сите активности во кои што е вклучена Агенцијата за филм во текот на изминатата година. Дополнително, Агенцијата за филм закупи и маркет проекција на филмот "Уби ги прво децата" во режија на Димитар Оровчанец, која што се одржа во саботата во киното во хотел Мериот. Верувам дека ќе се сложиме дека филмската уметност е несомнено највлијателниот културен амбасадор на една земја, така македонската кинематографија во последните неколку години во континуитет е присутна на некои од најпрестижните филмски фестивали во светот, од типот на Венеција, Локарно, Санденс, Кан и многу други. Речиси да нема филм кој што не освоил награда на некој од светските фестивали и така годинава ја заклучуваме со присуство на над 160 филмски фестивали и освоени повеќе од 60 награди. Секако очекуваме и реализација на многу други успешни филмови кои ќе го обиколат светот. Би сакале уште еднаш да ви се заблагодариме на поканата и на пријатниот утрински разговор. Се надеваме дека се гледаме во некоја наредна прилика со уште поголеми успеси. Пријатен ден. Пријатен ден.